Откако во неколку наврати имаше несогласувања во однос на одлуки во сообраќајот, повторно препирка помеѓу Тетовската локална самоуправа и полицијата. Општината започна со градежни работи на улицата Тодор Циповски Мерџан во стариот дел на Тетово. Полицијата ги сопре поради тоа што немале соодветна документација. Општина Тетово обвинува дека СВР Тетово се обидува континуирано да ја опструира нивната работа, ставајќи се во служба на дневната политика. За жал, тие заборават дека за нас се важни сите улици, сите делови на Тетово за да инвестираме. Од формално правен аспект сè е регуларно. Значи, имаме фирма која на јавен тендер има добиено да работи во име на општина Тетово за реконструкција на улици, за полнење на дупки и сè што е во рамките на подобрување на патната инфраструктура. Во сè друго, значи, доколку полицијата не интервенираше, граѓаните немаше да знаат, освен од таа улица, дека ние и во тој дел имаме интервенирано. Све друго е политичка, нели, интервенција која не е прв пат да ни спречува во извршување на нашите надлежности во подобрување на животот на граѓаните. Од полицијата пак велат дека постапувале законски. Биле приведени тројца албански државјани кои работеле на реконструкција на улица без да имаат регулиран престој, а биле воочени и други недостатоци во однос на документацијата. Тројцата албански државјани непријавено престојувале на подрачјето, односно го злоупотребиле туристичкиот престој и по целосно документирање на случајот изготвени им се соодветни поднесоци. Полициските службеници на СВР Тетово исто така на лице место утврдиле дека градежните работи се изведуваат без потребната документација и согласно со Министерството за внатрешни работи, односно Секторот за внатрешни работи Тетово, и без поставена адекватна сообраќајна сигнализација предвидена за таков вид на зафати. Од изведувачот на работите, полициските службеници на Секторот за внатрешни работи Тетово побарале да прекинат работите и улицата да се доведе во првобитната состојба. Во надеж дека по две децении улицата ќе биде реконструирана, жителите порачаа дека само сакаат подобри услови во нивната населба, која и онака долго време е запоставена од сите досегашни власти. Патот е 20 години веќе со дупки, со хаос, нели? Не може ни да поминеш ни со возило, ни дете во училиште, ни никаде. Значи, нас не ни интересира дали е партиски, треба, улицата е за свите и треба да се реконструира, за да може без разлика кои граѓани да пројдат. Ова е многу важен дел за градов Тетово, стариот дел од градот. Од овдека потекнуе градот да живее. Инаку на оваа улица беше предвидено прередување на калдрмата во должина од неколку стотина метри.